Почитувани претставници на медиумите, утре треба да стартува откупот на тутун за реколтата 2012 година. На сите тутунопроизводители им посакуваме успешен откуп. Но поведени од состојбите со откупот на тутун 2010-2011 година, упатуваме апел до владата да не дозволи да се повторат немилите настани од таа година, да не дозволи да пропадне маката на тутунарите. Свесни сме дека утре, како и секоја година, министерот ќе се слика, ќе остава впечатоци дека откупот ќе помине во најдобар ред. Опкружен околу откупните ваги со партиски војници, исто како во 2010-2011 година. Но за жал, тогаш бевме сведоци на социјален бунт по улиците и патиштата. Поради тоа, наместо Данчо Милевски, така наречениот претседател на Сојузот на тутунски здруженија, да штрајкува пред седиштето на СДСМ, тој треба да ги штити интересите на тутунопроизводителите и да не дозволи партиската книжка на ДПМНЕ да биде основен критериум за повереник. Поверениците мора да се грижат сите тутунопроизводители, без разлика на нивната политичка определба, да ја добијат вистинската цена за килограм тутун. Имајќи во предвид скапотијата и намалениот животен стандард на населението, како одговорна партија, навреме укажуваме владата да не дозволи ниска просечна откупна цена по килограм тутун. СДСМ, како и секогаш, ќе стои во одбрана на интересите на сите тутунопроизводители. Тутунарите мора да си ги добијат заслужените пари, спечалени со пот и мака. Благодарам.